двајца нови актери во серијата Балканска приспивна песна. Серијата Балканска приспивна песна на ТРТ 15 години подоцна се снима во селото на легендарниот проект Збогум Румелија. Според веста на Бирсен Алтунташ од ТВ 100, Балканска приспивна песна, првата ТВ серија на ТРТ 1 снимена во странство по долги години, ја собира публиката на екранот во вторник навечер. Напишан од Угур Узунок, Нурула Зенгин, Абдулхамид Ишик и Есма Коч, серијата ја прикажува на екранот импресивната приказна за борбата на двајца млади луѓе од различни националности да го постигнат невозможното заради нивната љубов. Двајца нови актери се приклучуваат на актерската екипа на серијата во режија на Сердар Акар и Селахатин Санджакли во деветтата епизода. Толга Ортанчил ќе ја толкува улогата на Ирфан во популярната ТВ серија. Другата нова актерка во серијата е Еджем Гумушсу, младиот талент, ќе ја игра улогата на Фатма во Балканска приспивна песна, која е заробена во едно македонско село и е принудена на брак. Од друга страна, серијата се снима во селото кое 15 години подоцна беше домакин на незаборавната серија Збогум Румелија. Ердал Озјакчилар, која играше улогата на Шутчу Рамис во Збогум Румелија, доживеа и емотивни моменти додека снимал на истата локација години подоцна.